Без никаква помпа, како што вообичаено следи во вакви пригоди, Дачија одбележа 55 години постоење. За да ја задвижи практично непостоечката автомобилска индустрија во земјата, романската влада во 1966 година го основа претпријатието едноставно наречено Фабрика за автомобили Питешти. Првиот модел кој се произведуваше беше застарениот Рено 8, но вистинскиот подем започна со набавката на лиценцата за Рено 12. Модерниот автомобил, лансиран како Дачија 1300, беше вистински погодок. Се произведуваше дури до 2004 година, до кога беа направени скоро 2 милиона примероци. 5 години пред тоа Дачија стана дел од групата Рено, но Французите не брзаа со замена на гамата. Детално ја планираа стратегијата за идниот настап, постигнувајќи Дачија да биде компанија со најголеми приходи во Романија, која учествува во вкупниот извоз на земјата со 8%.